300 пристигна прашање од телевизија Сите. Претседателот на Комисијата за заразни болести Караџовски јасно укажа дека одлуката дали ќе се одржи попис или ќе се одложи е политичка и не е поврзана со нив. За разлика од тоа, препораките од СДСМ беа дека ќе се следи епидемиолошката слика, која и според Караџовски е лоша. Дали ќе има одложување на пописот? И што ако граѓаните не отворат врата, имајќи предвид дека постои неповредливост на домот и влез на надворешни лица може само со судска одлука? Секако дека како одговорна партија, која што навистина и како парламентарно мнозинство и како влада која што навистина дава се од себе за справување со оваа пандемија од COVID-19 вирусот, вреди да упатиме порака до граѓаните дека навистина пописот како статистичка операција ќе биде безбедна. Овде државата гарантира дека попишувачите максимално ќе ги почитуваат јасно утврдените здравствени протоколи, се со цел за да го заштитат здравјето свое, но секако и на граѓаните. Фактот дека 20 години немаме спроведено попис како статистичка операција, секако дека не упатува на тоа дека навистина таквата операција е неопходна и е во интерес и на граѓаните и на државата. Ви благодарам.